Почитувани претставници на медиуми, денеска ве повикав сите претставници од медиумите во општината во еден убав повод, во ова политичко сивило, кога изминаа овие изборни процеси, сега да се концентрираме, усредиме на она што значи нормалниот живот на граѓаните на општина Куманово. Поводот е што општината сака да изрази благодарност на спортските работници во општина Куманово, на директорите на училиштата, пред се на училишниот спорт, имаме еден убав повод, утре пет екипи од Куманово ќе настапат на регионалните, односно републичките натпревари во школски училишен спорт. На некој начин манифестација која не става во врвот на младиот училишен спорт. Амбиентот што во изминатите 8-10 години за услови за спортување на младите луѓе, на училишниот спорт, значи со изградба на нови спортски сали кои општината ги направи, со атлетскиот полигон, се надевам во скоро време и затворениот пливачки базен, ни даде можност да овие спортски работници покажат свое знаење, вештини, умење и да направат добри резултати. Од мое име, од име на граѓаните на Куманово, честитки на машката кошаркашка екипа од Перо Наков, кој победи на општински, зонски и регионален натпревар и ќе учествува на државното првенство на школскиот училишен спорт. Футсал Гоце Делчев, футсал жени Перо Наков, ракометен клуб жени од училиштето Гоце Делчев и 10 атлетичари од нашиот град кои ќе настапуваат на атлетскиот натпревар на републичкото натпреварување на училишен спорт. Значи, општината дава можност, обезбеди добра инфраструктура, имаме добри кадри и тоа го покажува дека во моментот сме најекспонирана општина со најголем број претставници на клубови на оваа натпревар. Сакам да истакнам моето задоволство за овие резултати, пожелувам да ни се вратат со многу победи и титули. Во меѓувреме ја истакнувам мојата заложба, која заедно со видните луѓе од училишниот спорт во Република Србија и Босна и Херцеговина, да направиме регионална олимпијада на училишен спорт. Тоа е една заложба која поставив пред една година и въз основа на тие мои почетни преговори кои почнаа пред година дена, кажав, ќе имаме гости во Охрид од училишниот спорт на Република Србија, кои можеби ќе ги поставиме темелите за првата олимпијада на регионот на училишен спорт, што на некој начин ќе значи силна промоција на спортот на младите, пред се на млади луѓе, и од тука тренажниот процес во професионалните спортови понатаму. Како градоначалник Куманово, голема благодарност за тренерите, а пред се на овие млади луѓе натпреварувачи кои се надевам дека ќе не изненадуваат со некоја титула и она што го почнавме во изминатиот период, силно да го продолжиме натаму и да докажеме дека успехот е само во спортот и во младоста на Куманово. Еве, од мене толку. Куманово ќе ви подари на сите еден комплет на мајци со грб на Куманово, на дефилето да се представите со наше знаме на град Куманово и да бидете колку толку во овие строги услови на некој начин униформирани да го представите нашиот град. Благодарам за вашиот ангажман и се надевам кога ќе заврши републичкото првенство, ќе имаме чест пред медиумите да се пофалиме со него.